И здраво на сите што го гледаат ова видео. Во предходното видео те бевме до Мермерно езеро, тргнавме од Битола. Мермерно езеро ни беше всушност низ, одејќи ни селото Беловодица, кое што ќе го најдите кога ќе одите од Прилеп кон Кавадарци, додека го врвите плетваро, додека слегувате надолу, или доколку се качувате ако идете од Кавадарци, вртите десно, кај една препознатлива ширинка, како што реков и во тоа видеото, и само нагоре имате негде 7-8 км до Мермерно езеро, од кој 6 км е неасфалтиран. Е, сега од таму, сега директно рековме одиме до Крушево, ќе одиме преку Прилеп, моментално сме во Прилеп иначе. Сега ви излеговме, ќе одиме преку Кривогаштани селото и Крушево, имено има и други села попат. Крушево ќе одиме директно на Гумење, односно на Крушевското езеро. Многу убаво место ќе го видите потаму, ако веќе го немате видено. Сега движиме низ некои од селата, како Мало Конјари, Големо Конјари, не знам точно, не се сеќавам, може би Беровци беше тука негде спомнато. И како што гледате, веќе планината пред нас е всушност Крушево, планината која сега не се гледа, затоа што е прилично далеку. Но како што се доближуваме, како што одиме понапред, еве например сега сме понапред малце, повеќе се гледа планината. А Крушево ни е некаде таму, сега малце потаму ќе ви покажам со раката. Во фактички во десниот горе нагол од снимката. Ене, веднаш под раката, сега не се гледа на снимката бидејќи е премногу далеко, но штом доближиме поблиску ќе ви покажем пак. Иначе прекрасно, прекрасно е времето, зеленила и лево и десно. Природа, чист воздух. Сега веќе го поминавме тука селото Кривогаштани, еве Крушево е веќе поблиску. Под раката каде што покажувам можете да го видите Крушево. Може би не е толку добро, но се гледа таму, е на таму одиме. Па има, не знам. Не е баш близко до Прилеп, но не е ни премногу далеко. Така да, само единствената мака што имате многу закачување. Бидејќи е сепак Крушево највисокиот, единствениот планински град во Македонија, воено и највисокиот град на Балканот. Патот иначе за до Крушево е у горници и кривини, што е идеално, едно од најбајте искуства за тие што ќе одат со мотори. Како што реков и во видеото во влогот Витолиште кој дефме, му дава динамика на возењето. Не е онака досадно само право да одиш, брзо само да движиш. Има играње побрзо, побавно, навалвање, едно друго. И не е лош патот, добар е мощни, ако има на одредени места напукан или дупки, се вози. Иначе за Крушево верувам дека нема кој нема слушнато, многу познат град, познат по Мечкин камен или Линденското останије, последниот отпор да речам во текот на останието на во градот Крушево од страна на востаниците. Потоа Тоше Проески е еден од најпознатите, ако не и најпознатиот македонски пејач и најдобар. Потоа што знам Питу Гулјови револуционерите. А иначе за Крушевското езеро горе, направено е негде 70-80-те години како што читав. И е порибено, риболовот е дозволен во поголемиот дел од целата година да речам. Мислам дека ако добро читав имаше крапо, имаше караси, пастрмки некои видови, не знам точно. А иначе за Крушево веројатно знаете дека има скијање, скијачки центар, нема да појдиме таму ние. Денес одиме директно само низ градот, малце возиме и директно на Крушевско езеро. Иначе веќе лево горе, пред малце и покажав и со раката. Веќе мислам дека можете да ги видите куќите од Крушево. А таму каде што е како, да речам, планината како засечена. Сега тука веќе не се гледа. А, таму е Одиски стазата, Зенски центарот.
И така, ние продолжуваме, скоро сме пред Крушево, е една од последните кривини, пострмни така. Да не речем полукружно, буквално вртење имаше овде. Много поминуваме и одиме право на самиот влез пред Крушево, на чекор од Крушево. И сега веќе влегваме Крушево, односно во Крушево сме во градот веќе влезени, одиме нагоре на кај Гумење, односно на кај Крушевско дезеро. Иначе ми текна една ситуација ко бев Крушево претходно, не претходно, не последно, туку еднаш кога бев со претходното моторче со Хамачито. Поставено е видео на тоа на YouTube, го има се уште. А, ми снимам бензин, односно не ми снимам бензин, туку, уствари да, ми снимам и се потроши бензинот. И има една бензинска само во Крушево. Иначе ама работи до 2 сата во работни ден, но е во сабота до 12. Јас си реков и во сабота работи цело време 24-7 така. И точно во 12 без 15 негде заминав за Мечкин камен. Не застанав да турам гориво. И слегов негде во 12.30 кај бензинската, а таа работела до 12 и гледам затворено, нема ништо. Прашам вам луѓе, само таа е бензинска. И на брзина само договоре се качев тука ше музеот на Тоше. Иначе ве овде десно имате, гледате преубав поглед на куќите од Крушево. И иначе тогаш ојдов само на брзина, да речам, не на брзина, ама однака малце под стрес до музеја на Тош и надолу угаснат мотор до Кривогаштани, па Кривогаштани на бензинска тури. Што е малце чудно, Кривогаштани две бензински има една до друга, Крушево е само една. Ама што е тоа. Иначе ве, ние веќе стигнуваме горе, скоро сме сега кај музео, кај еден голем паркинг, кај што е музео на Тоша, односно спомен куќата, а десно е и гробот и Македониумот во едно. Еве сега го гледате лево овај објектот со стакла што е, тоа е спомен куќата на Тоше, многу убав натре, ако идите Крушево да ја посетите, и од надвор и од натре е премногу убо. А ние овде одиме право за на Крушевско езеро, десно иначе Македониумот, малце се гледа дзирка таму во десниот горе нагол. Но ние одиме на Крушевско езеро, односно Гумење, и заради тоа одиме право. Патот е до крај асфалтиран иначе. Ќе видите има прекрасна велосипедска патека и тротоар во едно. Околу езерото има клупи за седење, за фамилиарни луѓе, слободно си одите, преубаво си помините. Е, веќе се гледа малку езерото од, во, напред пред нас. Овде десно иначе има гледаме игралиште нешто, сега се гради или да се уште. Има како што гледате коњи, ќе видите потам уште, како што знам се изнајмуваат коњите и се јават околу езерото. Колку пари што е како е не знам, знам само дека не е многу скапо. А ние од лево веќе го гледаме, сега од дрвата малце не можеме, ама еве сега го гледаме малце во поголемо езерото, сега ќе свртиме едно кругче од околу. Ќе поминиме тука преку браната, преку мовчето, само ја чекаме колата да помини, ја чекаме на пола сат, пошто многу бавно се вози, има луѓе по браната и е со дупки целата и е тесна многу. И еве лево, како што гледате, Крушевско езеро, премногу убо, зеленило, ова е плюс пролет, затоа е уште поубо. Сето зеленило е, сега малку времето сончево беше убо, на моменти ќе се заоблачеше како за белја. Има и туристи, како што гледате, мислам, туристи, гости наши дојдени е тука. А ние сега ќе направиме една обиколка околу езерото. Тука иначе ниски се многу гранките, како што гледате, за момент се замислив дали да поминам, ама ајде си реков. Па за среќа не ги фатив или сосем малце ги чепнав со врвот со горниот дел од кацигата. И тука правиме кругче околу езерото и штом го завршиме кругчето, тука и ќе завршиме со ова видео. Сабскрајбнете, лайкнете го видеото ако ви се бендиса. Наскоро ќе видиме кај ќе ојме следно. Имам неколку планови, само потам ќе види, односно сега за 2-3 недели, може би за една недела. До тога што останете поздравени, фала ви што го гледавте, ако го гледавте до тука видеото. И се гледаме во следното видео.